Сега ние подготвивме заедно со тебе, Димитар, топ 5 работи за тоа како да знаеш дека си музичар во Македонија. Па ајде одиме, топ 5 како да знаеш дека си музичар во Македонија. Број 5! На настъпи ти велат или Ај Новано од Аца Лукас, или Ај Новано од Ед Ширан. Број 4! Ти велиш ке бидам музичар, а твоите те убедуваат да работиш нешто што носи повеќе пари, како на пример кројач или да чистиш шофершајб. Топ 5, знаци дека си музичар во Македонија. Број 3. Се пцуе себе си што не си почнал да правиш турбо фолк, да си почнал сега ќе правеше милиони, а не да читаш глупости во еден на еден. Број 2. Редко те плакат по настапи, кога бараш да те платат, газдата ти вели важно е да настапуваш уметност. Не е за пари, туку од љубов. Не е за пари, брат, за љубов е. И топ 5 знаци дека си музичар во Македонија. Број 1. Комшијата цело време ти вели, ај па на свадба ќе те викнам да ми свириш. Има 43 години и не е женет. Незгодно ти е да му кажеш дека никогаш нема да прави свадба.